Од денеска започнаа активностите за одбележување на месецот на книгата. Литературниот клуб Копнеж при јавната општинска установа Библиотека Искра на најмалите читатели прочитаа дел од нивната поезија во рамките на програмата за одбележување на месецот на книгата. Од денеска започнуваме со одбележувањето на месецот на книгата, со тоа што, еве, денес дојдовме во детската градинка Клон 4 да ги посетиме најмалите, најмалата генерација, пред кои ќе читаме поезија, а исто така овој месец ќе го одбележиме со литературни читања и во другите средни и основни училишта во Кочани, исто така во општината Чешиново, Облешево, во општина Зрновци, и сето тоа го правиме со цел да ја шириме пораката дека книгата е најдобар пријател на човекот и со цел ние како литературен клуб Копнеж да привлечеме, би рекол, нови и млади членови. Членовите на литературниот клуб Копнеж ќе ги посетат и останатите детски градинки и основните и средни училишта и како клуб изјавија дека доколку некој пројави интерес да пишува и твори, слободно може да се придружи да биде член на литературниот клуб Копнеж, кој работи во склоп на јавната општинска установа Библиотека Искра.